Stop Shop. Kupuvaj i štedi. Се настаните на денот. Обштината ќе му помогне на семејството чија куќа изгоре во синокешниот пожар, а сите хумани граѓани може да се вклучат со своји донации. На Охрид му е потребен прифатен центар за луѓе кои живеат во импровизирани живеалишта. Градот се подготвува за црковната манифестација Богојавление. Студентите од Афричките земји во студентскиот дом Никола Карев со дополнително грејење. Поларната зима коси во Полска, 6 нови жртви во последните 24 часа. За најавените и за останатите содржини во дневникот веднаш по временската прогноза. Останете со ТВМ. Облачно со услови за слаб снег и температура до минус 7 степени Целзиусови, такво беше денес времето во Охрид. Дуваше умерен североисточен ветар. Во среда, во западна, северна и централна Европа нестабилно време со врнежи од дожд и снег кои ќе бидат проследени со силен ветер. Врнежи од дожд и снег се очекуваат во областа околу Црното море, како и на крајниот југ од Балканскиот полуостров. Во останатите предели умерено облачно време со сончеви периоди. Максималните температури во главните европски градови ќе се движат од минус 8 до 17 степени. Во поголем дел од Балканскиот полуостров утре ќе биде претежно сончево со појава на локална облачност и студено. Зголемена облачност се очекува во централните предели, додека пак во делови од Србија, Грција и Бугарија нестабилно со врнежи од снег. Максималните температури од минус 8 до 7 степени. Во Македонија во среда умерено облачно време со услови за повремени и кратки сончеви периоди. Во југозападните и јужните предели со услови за провејување на слаб снег. Ќе дува умерен слаб северозападен и североисточен ветар. Утринските температури ќе бидат во опаѓање и ќе се движат од минус 21 до минус 11 степени, додека пак максималните дневни до минус 10, односно до минус 1 степен. Во Охрид во среда умерено облачно време со услови за провејување на слаб снег, ветровито и студено. Ќе дува умерен североисточен ветер. Утринската температура од минус 16 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до минус 4 степени. Во четврток во Охрид претежно сончево со локална облачност и потопло време. Во петок умерено облачно со сончеви периоди, а попладне со услови за слаби врнежи од снег. Време какво што се очекува и во недела. Додека пак во сабота во Охрид ќе биде умерено облачно со повремени сончеви периоди. Производите од повардарија и вино Жупа со голем сезонски попуст за сите маркети. Дистрибутер Алпојо Охрид. Со купено вино од богатиот асортиман на повардарија и вино Жупа добивате гратис сок Лавита, овошно вино, елтомато, јаболков оцет, кола екзотик или оранж, сок од боровница или јаболко. Маркети Агроели. Покрај на добро познатата локација кај Стобекс, од сега и наспроти полициската станица. Богат асортимент на производи за широка потрошувачка, пристапни цени, квалитет и одлична услуга. Во склоп на маркетот работи месарницата Ели Мес со секогаш свежо, внимателно одбрано и квалитетно месо. А кај нас ќе ги најдете и најдобрите макробиотски производи од програмата Е-Вита и домашни производи по традиционални рецепти од програмата Ели. За задоволни и среќни потрошувачи. Маркети
Агроели. Ем здраво, ем вкусно. Покрај веќе добро познатото германско масло Пенасол, ново од Steering Trade за вашиот автомобил. Адитиви од познатата швајцарска фирма Warmup Swiss Chemicals. Средства за третирање на мотор, менувач и сервопумпи, гориво. Системи за вбризгување, EGR вентили, турбини, филтер за честички, клима уреди и системи за ладење. Поради големиот интерес, продолжува акцијата со ваучер до бесплатен редовен сервис. Сакате врвен квалитет? Ала компанија е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати, комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани, индустријска зона Мороишта, Струга. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. Голема материјална штета претрпе семејството на Музафер Садик, чиј што дом на улица Даме Груев вчера напладне изгоре во пожар. Помош почна да пристигнува од роднини и пријатели, а денес и градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски го посети семејството што загуби се во пожарената куќа во Карабего Маало. За еден миг исчезна сите спомени од детството. Пламените јазици проголта се што има в досега стекнато точно на денот на мојот роден ден, раскажува Музафер Садик. Вчера, додека братот, сестрата и внуката се подготвувале за ручек, како што раскажа Садик, почувствувал мирис на чад. Веднаш излегол надвор да види што се случува. Забележал голем пламен од оджакот и веднаш сватил дека не може да се справи со огнот кој буквално пред негови очи ја проголтал куќата во Карабего Мало на улица Дам. Мегруев. Планиравме онака нешто ситница, колку што ќе ти дозволит буџетот онака да славиш роден ден, а се деси ова, ќе го запамтам баш овој роден ден. Трагичен ке ми бога. Пошто све изгубив, нема ништо, сам она. Ама мораме, јас си, сепак се на овие комшиве што ми издаве во пресвет, чак дури се изненадив. Се изненадив. Сите што имам пријатели, сите ми се јавија. Садик вели дека се уште не е свесен што се случило. Преноќи лекај пријатели, тој упати апел до сите хумани граѓани кој колку може да помогне со средства на жиро сметка, за да може да си обезбеди за него и неговата сестра и внука некаков покрив на глава. Сите хумани граѓани можат да донираат на трансакциона сметка 5305-0000-202-587-95. За примач Музафер Садик, улица Даме Груев, 136, Охрид. Прва во пресред нова семејство му излезе локалната самоуправа на Обштина Охрид. Градоначалникот Никола Бакрачевски изрази големо жалење поради немилиот настан. Тој истакна дека Обштина Охрид, како и во сите други наврати кога станува збор за опожарени куќи, ќе реагира веднаш и на соодветен начин. Веќе направен е записник од страна на противпожарната единица, состаната е комисијата за проценка на штети, која што ќе направи дополнителен
увид и според записникот на противпожарната единица и од лице место. И веднаш ќе ги алармираме службите во Општина Охрид, пред се Одделението за финансиски работи, кои што ќе се повика на буџетот и на средствата кои што се доделени за вакви намени во годишниот буџет на Општина Охрид за 2017 година. И секако комисијата на Совет веднаш ќе заседава според предходно изготвениот записник од страна на комисијата за проценка на штети. Така да претпоставувам дека многу брзо ќе ја завршиме таа постапка за да се помогне на семејството на Мизафер Садик за колку што е можно побрзо да се санираат штетите и да може да се врати во својот собствен дом. Пристапот до сега веќе пеплосаната куќерка на Музафер Садик не беше воопшто лесен, пренесува командирот на противпожарната единица Спасе Прентовски. Според него, причина за пожарот било грејното тело шпоретот, односно оџакот. Со самото пристигнување на противпожарната единица, пошто пристапот и пријавата беше дека пожарот е на улица Даме Груев, интервенирано на таа страна и пристапено е на спречување на пожарот да се шири баш да ги зафати тие соседни објекти и што се гледа и на самиот пожарен објект кој што на господинот Мизафер Садик од западната страна кровот е делимично останат, значи спречено ширењето на пожарот што е и целта на интервенцијата на пожарникарите. Според првичните проценки на противпожарната единица, пожарот која пепло за куќата на Музафер Садик направил огромна материјална штета и тука не постои можност за одбивање на елементарни услови за живот. Со оглед на ниските температури и лошите временски услови, тешко може да се преземат и градежни активности за обновување на нивниот дом. Од локалната кажа дека што поскоро ќе се обидат да најдат привремено сместување на семејството во координација со државните надлежни институции. При енормно ниски температури во Охрид има десетина луѓе кои живеат во импровизирани живеалишта. Тие се без грејење во овие зимски денови кога живата на термометарот оди длабоко под нулата. Од Охридскиот Црвен крст велат дека градот има потреба од прифатен центар каде што луѓето во социјален ризик соодветно ќе бидат згрижени за да не премрзнат. Во Охрид нема бездомници, но има луѓе кои живеат во коли или импровизирани живеалишта. Екипите на Обштинската организација на Црвен крст веќе со денови интервенираат, но секи на овие лица со одветна облека, кебиња и храна, информира Сашо Точков. Оние кои што сега во овај период се со некој поголем ризик од соодветен дом се негде 7-8 семејства, односно 7-8 лица, кои што се на различни локации низ градот. Има потреба секако од огревно дрво, од луѓе кои што имаат некој дом, некој во некој импровизирачка колиба или не знам каков објект, се, но немаат никакво грејање. Немаат ниту огревно дрво, нити па имаат некои електрични уреди. Од Охридскиот Црвен крст потенцираат дека градот има потреба од прифатен центар за лицата во социјален ризик. Во зимски услови тие луѓе ќе бидат соодветно згрижени за да не премрзнат, вели Точков. Тоа е од суштинска потреба овде во овај регион и секоја година го зборуваме и наназад 10 години, значи со тоа се бавиме и имавме барање до локалната пред 5-6 години каде што баравме само локација, а ние да ги опремиме и да ги вклучиме нашите волонтери кои што можат да излезат во пресред на таквите лица, да ги сгрижат, да ги облечат, да ги искапат, да навистина ги имаме под контрола сите тие лица кои што се со социјален ризик и кои што сега ево немаат каде да престојуваат во овие студени денови. Во Охрид до сега за среќа нема посериозни инциденти, но волонтерите на Црвен крст постојано се на терен и интервенираат со посети кај лицата кои живеат во несоодветни услови. Луѓето во социјален ризик од нас до сега не побарале дом, но затоа пак најчесто бараат храна, облека и кебиња, подвлекува председателот на Обштинската организација на Црвен крст Сашо Точков. Охрид се подготвува за најголемата црковно-народна манифестација во земјава. И годинава се очекува масовна посетеност за празникот Водици. Светиот крст ќе се фрла на градското пристаниште во 10 часот.
Беспрекорна техничка организација за големиот христијански празник Богојавление Водици најавува првиот човек на градот Никола Бакрачевски. Според него, веќе биле направени консултации со Дебарско-Кичевскиот митрополит Тимотеј околу подготовките за религиозниот дел на манифестацијата. Бакрачевски вели дека ќе има иста организација како и минатата година и покрај општинските служби ќе бидат вклучени и јавните предпријатија. Службите на Општина Охрид се максимално подготвени за реализација на ова манифестација и за техничка организација. Знаете дека секоја година Општина Охрид ја презема техничката организација и координирањето со сите активности кои што се потребни за една добра организација и добро представување на Охрид во добро светло пред гостите, пред граѓаните и пред сите оние кои што сакаат да присуствуваат на ова и верска и во исто време туристичка манифестација. Во соработка со Обштината, Македонската православна црква, Дебрско-Кичевската епархија го организираме овој голем христијански празник кој е најмасовен во Охрид, вели Илија Ристески од Дебрско-Кичевската епархија. Тој потврдува дека представници од локалната самоуправа биле во митрополијата и добиле насоки од владиката господин Тимотеј за тоа како да се одвива оваа година празникот, а воедно добија и благослов за организација на празникот. Како и секоја година, во сите парохијски цркви ќе се богослужи утрена богослужба, потоа и божествена литургија. Утрените богослужби почнуваат во 7 часот, а литургијата во 8:30. Потоа од сите парохијски цркви, масовно, верниците со свештениците се упатуваат према градското пристаниште, каде ќе се осветат водите на Охридското езеро, а потоа и ќе се положи чесниот крст во водите на Охридското езеро. Оваа ќе биде втора година која ќе биде без кум за манифестацијата Богојавление Водици. Организатор е локалната самоуправа и црквата. Последен кум на овој голем христијански празник во 2015 година беше балканската музичка звезда Желјко Јоксимович. Во услови на екстремно ниски температури, грејењето во Охридскиот студентски дом тече без проблеми. На 30-ти на студенти од африканските земји кои во моментов престојуваат тука, им е дозволено дополнително грејење, информира директорот на домот. Во престојниот период ќе се бараат средства од ресорното министерство за замена на дотраената со ПВЦ дограма. Во Охридскиот студентски дом Никола Карев грејењето тече без проблеми. Имаме обезбедено доволни количини на нафта за грејната сезона, информира директорот Маријан Ристески. Во вонредни услови на минус 16, 17 па и 19 степени има дополнителни проблеми на секаде па и во нашата институција, но тие тековно се решаваат, вели Ристески. Кажува дека во моментот во домот се сместени 30 на студенти, владени стипендисти од африканските земји кои студираат на универзитет. За информатички науки, технологии Свети Апостол Павле. Покрај централното грејење, значи домот има свое собствено централно грејење, им дозволуваме на самите студенти да користат и дополнителни грејни тела, неограничено, значи 24 часа со оглед на минусните температури или ладното време кое што ја зафати целата држава овој период, така да има на располагање онолку колку што мисла дека му е доволно потребно. Топлина. Државниот студентски дом Никола Карев располага со капацитет од 230 легла, а во моментов тука се сместени 160 студенти. Во годишната инвестициона програма од домот предвидуваат во предстојниот период да се зголеми енергетската ефикасност на објектот. Смеѓу која и замената на надворешната столарија или дограмата, која што моментално изработена од чамово дрво, стара 50-тина години, што би рекле на еден начин ја има изгубена функцијата која што, за која што е наменета, со поставување на ПВЦ дограма би имале многу поголема енергетска ефикасност, меѓутоа согласно нашите можности или со помош на Министерството за образование и наука во чии рамки и функционираме, ќе гледаме во овој ден период мало по мало да почнеме и во тој дел да направиме одредени интервенции. Десетина години студентскиот дом има и соларен систем за загревање на водата, со што се прават големи заштеди на електричната енергија. Ристески напоменува дека по една деценија и на овој систем му е потребна реконструкција. Сообраќајот на државните патишта се одвива во зимски услови по влажни коловози со остатоци од снег.
Поради ниските температури, на места е можна појава на голомразица. Забрана за движење на тешки товарни возила е воведена на планинските премини Стража, Плетвар, Гјавато и Пресека, како и на патниот правец Маврово-Дебар, соопшти Автомото Сојузот на Македонија. Снег со слаб интензитет паѓа низ цела Македонија. Автомото Сојузот на Македонија препорачува исклучително внимателно возење, прилагодена брзина на движење и почитување на поставената сообраќајна сигнализација. Во клисурите и засеците можна е почеста појава на одрони, особено на патните правци Кочани, Македонска Каменица Делчево, Виница Берово, Гостивар Стража, Маврово Дебар Струга, Демиркапија Удово, Катланово Велес, Крушево Демирхисар и Ресен Буково. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Во последните 24 часа во Полска од хипотермија починаа уште 6 лица, со што бројот на жртви од 100 од ноември се искачи на 71 лице, соопштија полските власти. Полската полиција постојано апелира населението да им помогне на најзагрозените, посебно на бездомниците, бидејќи температурата се спушти на минус 20 степени Целзиусови. Ширум Полска објавени аларми за смока на децата и на повозрасните лица, им се препорачува да останат дома. Поради грејење на јаглен, загадувањето на воздухот е на највисоко ниво во последните неколку години. За време на викендот во Европа од студ починаа најмалку 40 лица. Вооружени лица утрово го нападнаа седиштето на грчката политичка партија ПАСОК и полициската патрола пред зградата. Непознати напаѓачи отвориле оган кон полицискиот автобус кој редовно стои и патролира пред седиштето на ПАСОК во атинскиот анархистички кварт Ексархија. Во нападот е повреден еден специјалец кој е пренесен на лекување во една од атинските болници. Пред седиштето се најдени три фишици од куршумија, полицијата и антитерористичката единица вршат истрага на местото на настанот за да се најде и да се уапсат сторителите. Грчките политички партии го осудија настанот. Седиштето на ПАСОК, кое се наоѓа во срцето на Ексархија, населба позната по својот бунтовен дух и место кое е дом на грчките анархисти, многу често е мета на напади на анархистите, а најчесто со молотови коктели. Рускиот дипломат, 55-годишниот Андреј Маланин, кој беше пронајден мртов во неговиот стан во Атина, починал од природна смрт, потврдија грчки и руски официјални представници. Тој беше шеф на конзуларното оделение во руската амбасада во Атина. Се наведува и тоа дека немало насилно влегување во станот. Телото на рускиот дипломат го пронашол службеник во амбасадата кога дошол во неговиот дом. Поранешниот германски председател Роман Херцог почина денеска на 82 години. Херцог во 90-тите години на минатиот век инсистираше Германија да спроведе економски реформи, но исто така истакнуваше колку е значајно да не се заборави Холокаустот. Актуелниот германски председател Јоахим Гаук изјави дека Херцог бил единствена личност. Херцог стана председател на Германија во 1994 година, 4 години по обединувањето. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.